Денес беше доделена првата стипендија од Сдруженијето Доктор Симон Василев. Стипендијата ја доби Ирена Ванчовска, студентка од Факултетот за медицински науки, која во текот на пандемијата ги изгубила и двајцата родители и останала да живее со малолетната сестра и дедото. Стипендијата Ирена ќе ја добива до дипломирањето, а исто така и сите потребни материјали за учење.